6 месеци по доаѓањето на власт, Кириакос Мицотакис, како грчки премиер, е во прва посета на Вашингтон, каде што веќе разговараше со председателот Доналд Трамп. Мицотакис имаше средба и со спикерот на представничкиот дом Ненси Пелоси. Пелоси, истакнувајќи го долгогодишното пријателство меѓу двете држави, му честиташе на Кириакос Мицотакис за економскиот успех на неговата земја. I also congratulate him on the economic success of Greece. Working together, our two nations can promote prosperity globally, security and stability. The friendship between our two countries is an old one from the beginning of our republic, which was inspired by the democracy of Greece. Грчкиот премиер Мицотаки се согласи со ваквата оценка на Пелоси, додавајќи дека посебно го цени тоа што односите меѓу Грција и Соединетите држави добија двопартиска поддршка во Конгресот. And at a time of great turbulence in our part of the world, you can always count on Greece as a credible and reliable partner. We are indeed two old republics. Грчкиот премиер претходно во Белата куќа беше примен од американскиот председател Доналд Трамп во момент кога почнаа да се зголемуваат тензиите и можноста од отворен конфликт меѓу Соединетите држави и Иран во Ирак. Мицотакис имаше предавање и во Атлантскиот совет каде што ја нагласи улогата на НАТО. The alliance continues to be the bedrock of the transatlantic relationship, and that is not going to change, regardless of the fact that Europe, probably through a coalition of the willing, is going to look to strengthen its own defense capabilities. So I've always been a big supporter of NATO, and I think the alliance today is as meaningful as it has ever been. Деновиве пак односите меѓу Грција и Турција, двете членки на НАТО, повторно се најдоа на проба по подпишувањето на спорниот поморски воен договор меѓу Анкара и либиската меѓународно призната влада за разграничување на Средоземното море. Турција и Либија немаат меѓусебна граница по овој потек, освен Грција, го критикуваа и Кипар и Египет.